Почитувани граѓани, почитувани новинари. Владата го усвои предлог Законот за финансиска поддршка на социјално ранливи категории граѓани за справување со енергетската криза. Сега ова законско решение влегува во процедура пред собраниските тела и пред пратениците. Овој закон обезбедува финансиска поддршка за најранливите категории во време на криза и опфаќа околу 180.000 граѓани. Во следните 4 месеци предвидено е финансиска помош од 3.000 денари или вкупно 12.000 денари да добијат корисниците на правото на социјална сигурност на стари лица или популарно познато како социјална пензија, корисниците на посебен додаток, корисниците на правото на надоместок заради попреченост, лица со попреченост и трајни промени во здравствената состојба кои користат надоместок за помош и нега од друго лице, а не користат право на надоместок заради попреченост, и самохрани родители кои се евидентирани корисници на гарантирана минимална помош. Финансиска помош од 3 до 6 илјади денари за период од 4 месеци ќе добијат и пензионерите кои имаат пензии до 14 илјади денари. Република Северна Македонија е по Устав социјална држава. И овие мерки се во насока на помош и поддршка на оние категории граѓани кои имаат најмногу потреба од тоа. Воедно, како пратеници, поднесовме предлог измени во законите за социјална и детска заштита, кои значат покачување на правото за посебен додаток од 15% за сите три категории на корисници. Со предложените измени во Законот за социјална заштита се предвидува и намалување на возрастната граница за користење на правото за траен надоместок на 60 години за жени и 62 години за мажи, барање од родителите на децата со попреченост, и промена на критериумите за користење на личната асистенција, односно дополнување со комбинирана попреченост, каде доминантна е телесната. Ова значи дека личната асистенција ќе може да ја користат и лицата со церебрална парализа. Ги повикуваме сите пратеници овие измени на законите, за чии финансиски импликации веќе се обезбедени средства во буџетот, да дадат поддршка на измените со цел исплатата на помошта да започне од идниот месец. Особено упатуваме апел до колегите од ВМРО-ДПМН, кои често знаат да блокираат и закони што се во интерес на граѓаните. Денес, на 17 октомври, Светскиот ден на борбата против сиромаштијата, ги повикуваме да се откажат од блокадите и да дадат поддршка на законските измени. Во период на криза нема простор и место за дневна политика, туку е потребно ефикасно делување и носење на соодветни мерки за помош на најранливите. СДСМ и парламентарното мнозинство продолжуваат со грижа за сите граѓани. Ви благодарам, повелете со прашање.